Оваа книга пишуваше за мистериите во Библијата, кои останаа нерешени илјадници години. Оваа книга вели дека најмистериозниот дел е битие, во која Бог се нарекува ние. Мистериозниот збор во битие ние. Кога Бог Отецот го создал човекот, не рекол да создадам човек, но тој рече да создадеме човек. Потоа Бог рече да создадеме човек според нашиот образ, според нашето подобие како што сме ние. Бог е еден, Отецот. Тогаш, зошто Бог е опишан како ниеки во Библијата? Тајната за Создателот започнува од Битие 1 глава 1 стих. Во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. Во Тора, оригиналниот текст на Библијата, тој е напишан како Елохим, што значи богови. Тоа значи дека Создателот не е само Бог Отецот. Елохим значи богови како множинска форма на Ел или Елоа, што укажува на Бог во еднина. Во Библијата Бог е заведен како богови над 2500 пати. Ова покажува дека мора да постои друг Бог, не само Бог Отецот. Мажот и жената се создадени според Божиот образот. И Бог го создаде човекот според образот свој, според образот Божи го создаде, машко и женско ги создаде. Мажот е создаден според образот на Бог Отецот. Жената е создадена според образот на Бог Мајката. Елохим Создателот е Бог Отецот и Бог Мајката. И се пророкува дека Бог ќе се појави во последните денови. Во ерата на Синот, Бог се појавил како Исус. Во ерата на Светиот Дух, во каква форма ќе се појави Бог за да го спаси човештвото? Во овој век Елохим, Бог Отецот и Бог Мајката, ќе дојде во тело за да спаси човештвото. И Духот, Бог Отецот, и невестата, Бог Мајката, велат, дојди. И кој чуе, нека каже, дојди. И кој е жеден, нека дојде, и кој сака, нека земе од водата на животот дарум.